Во годината која во Асаново избори пласман во Втората лига Исток и притоа ја доби Петровденската награда на општина Кочани за посебен придонес во развојот, лесно може да се случи второлигашката конкуренција да остане само пуста желба. Таков впечаток се добива од расположението на првите луѓе во клубот кои неофицијално коментираат дека на четири дена пред истекот на рокот за уплата на котизацијата, сметката е празна. Уште полошо што нема најава за прилив на средства во истата во толку кус временски период, до 10 јули, па се доведува во прашање понатамошната судбина на клубот, а се работи за сериозни средства кои заедно со оние за котизацијата на младинските екипи се движат околу 500.000 денари. Како ќе заврши оваа драматична ситуација во Соково останува да се види во наредните денови, меѓутоа работите не стојат добро. Беспарицата практично им ги врзува рацете на сите. Спортскиот директор Крсте Крстев и другите не можат да преговараат со евентуални засилувања, затоа што не знаат со какви средства ќе располагаат и до кој финансиски лимит да се договараат. Од друга страна, на исплата на побарувања од завршената сезона чекаат повеќе поединци на кои по разни основи клубот им е должен. Сето тоа создава нервози и нетрпение кај сите кои треба да бидат дел од механизмот кој треба да функционира во Втората лига, а чиј старт е за неколку дена.